Директорот на Општа болница Куманово Сашо Стошевски и претставници на општествено одговорни компании, членови на Ротари клуб, денеска официјално ја пуштија во употреба дневната болница во детското одделение. Севкупното реновирање на просториите и опремување со потребната медицинска апаратура за педијатрија е донација од Ротари клуб Куманово со поддршка на Ротаракт клуб и Инервил клуб од Куманово. Ова е донација од Ротари клуб Куманово, плюс некои општествено одговорни физички лица и претпријатија помогнаа да се ова се заврши. Има огромно значење за болницата, затоа што го одделиме стационарот на детското одделение со дневната болница. Тоа е од особено значење за организација на работата и пред се за нашите најмлади. Соработката со Ротари клуб Куманово, значи, не е започната со мене, таа е започната со претходни директори и благодарам за се што направија до сега. Се надевам дека ќе продолжиме со соработка и сега. И понатаму и по мое заминување, нели, нашите функции се менливи и минливи, ќе продолжи соработката. Заслужно исто така за ова се да се сработи како што треба и началникот на детското одделение, докторка Маргица, со нејзиниот тим, со нејзината волја, упорност и желба да сето ова се сработи. Во моментот се прават планови за 2026, потреби на секое одделение. До крајот на месецот ќе ги собереме од сите одделенија плановите, понатаму одиме на преговарање со фондот и се надеваме дека ќе обезбедиме доволно медицинска опрема и медицински апарати за секое одделение. Самата донација се состои од целокупниот реновиран простор за дневната болница, комплет со опрема, со аспиратори, со топломери, со уште некои апарати потребни за педијатрија. Значи, убава донација, благодарни сме за тоа. Ние обслужуваме отприлика околу 200.000 пациенти вкупно. Нашето детско одделение е комплетно опремено со простор, со стручен кадар, ни фали малку среден медицински персонал, тоа мора да го признаеме, и помошно технички, но се надеваме дека во 2026 ќе се надополниме. Екипава што ја има во Општа болница Куманово, предводена од докторка Маргица, е прекрасна екипа и може да одговори комотно на сите работи што треба во врска со дечињата. Така, најпрвин сакам да се заблагодарам на претседателот и на членовите на Ротари клуб Куманово за овој покажан хуман гест и за љубовта и грижата кон дечињата. Значи, соработката со Ротари клуб Куманово потекнува од 2024 година и акцијата се состоеше во два дела. Во првиот дел имавме набавка на медицинска опрема, и тоа аспиратори, од кои што, значи, некои со години, значи, може 50-тина години уназад не беа сменети, нов ЕКГ, дигитален апарат, аспиратори, инхалатори, топломери, ваги, значи се за подобрување на квалитетот на дечињата кои што престојуваат и кои што се лекуваат на детското одделение. Вториот дел од донацијата беше за реновирање на проширениот амбулантен дел на детското одделение, поранешни керетажи, со кои што добивме две нови амбуланти, опремени комплетно со нов инвентар и со нова потребна, значи, опрема за нормално вршење на прегледите, како и со нова дневна болница. Тоа може да го видите понатака на снимката. Сакам да изразам, значи, огромна благодарност до директорот за една морална и дел од финансиска поддршка која што ја пружи на детското одделение, како и на останатите општествено одговорни компании, пред се од нашиот град, кои што позитивно одговорија на, значи, на нашата потреба за опремување на детското одделение и ни искочија, значи, во пресрет за подобрување како на условите на дечињата, ама така и на медицинскиот персонал кој што работи на одделението. Се надевам дека во иднина, значи, ќе имаме уште вакви акции, се со цел за едно подобра, значи, како да кажам, поквалитетна здравствена заштита и унапредување на здравствена заштита на најмалите пациентчиња. Преку нашите проекти ние не само што решаваме непосредни проблеми, туку инвестираме во подобра иднина. Затоа секогаш сме посветени на принципот да создадеме подобра заедница еден по еден проект, истакна Фросина Ефремовска, претседател на Ротари клуб Куманово. Ово навистина ми е голема чест и задоволство што сум денеска дел од оваа активност. Само сакам да кажам дека ротаријанството не е само клуб, тоа е начин на живот каде што своите вредности и службата ја ставаме над сопствените интереси. Ова е проект во кој сите се вложивме, Многу ни значи што направивме трајни промени во заедницата како Ротари клуб и понатаму ќе работиме на вакви слични проекти и ќе се стремиме локалната заедница да го препознае тоа и да се вклучат сите хумани луѓе и да направат навистина трајни промени. Да изразам мое огромно задоволство што бев претседател на Ротари клубот Куманово во моментот кога што Ротари клубот ја препозна потребата на заедницата да се вклучиме во една акција за донирање на средства кои ќе овозможат подобро лекување и подобро згрижување на нашата иднина, на нашите нови генерации, пред се на најмалите дечиња, бидејќи очигледна беше потребата во болницата. Сакам да изразам и голема благодарност на целокупната бизнис заедница која масовно се вклучи во донирање на средствата преку Ротари клубот Куманово и на сите граѓани, бидејќи имавме отворено линии за донирање. Сета таа акција навистина беше прифатена со огромно задоволство од голем број на граѓани, беше прифатена и беше препознаена потребата заедницата, оној кој може да помогне, да се вклучи во давање на дел од своите средства кои ги има во добротволни цели. Знаеме дека една од болниците овдека во комплексот на болници е направена со донација од некој хуман човек кој во тој период, Никола Спасич, кој во тој период дошол во Куманово, па иако не е од овдека, направил болница. Сите ние треба да се вклучиме во донирање на ова. Во рамките на проектот дониравме ова што веќе го кажа и директорот и останатите, но дониравме еден многу добар апарат за оториноларингологија, каде што сега се користи, веќе од моментот се користи и сметам дека и тука вложиме доста за подобрување на квалитетот на услугите кои ги прима болницата. Ќе продолжиме, се надевам, со нашите акции во рамките на здравството, каде што најмногу се вклучува ротаријанската заедница.